Овој пат за анкетата се одлучив на едно трик прашање, а тоа е како се нарекува направата која мери време. Одговорот е доста едноставен и нема некое големо објаснување. Едноставно тоа е часовник. Затоа нема да зборувам многу. Ајде да ја погледнеме анкетата и да ги чуеме анкетираните на Широк сокак. Многу едноставно и многу точно. Време се мери со сат. Одиме да прашаме битолчани дали знаат со што мерат време. Ајде, Владиче. Дали знаете како се нарекува направата со која се мери време? Ево, врска немам, не знам. Со што се мери време? Со часовник. Е, така, добро е, тој застани за ми одговори точно, не ми бегај. Со тоа што застани одговори, добиваш две гратис влезници за 3D кино Битола. Било кој филм кој сакаш да го погледнеш, се не во текот на оваа недела, ќе мораш после 10, ради тоа што киното има пауза ради фестивалот на Монодрама. Ама ќе можеш да си ги подигнеш со лична карта од билетара. Кажи ми само име и презиме за да ги Кристијан Бошевски. Уште еднаш? Кристијан Бошевски. Фала многу, се гледаме на кино. Дали знаете како се нарекува направата со која се мери време? Не? Дали знаете како се нарекува направата со која се мери време? Треба награда да давам за корпи вака како ќе ми мават луѓе. Дали знаете како се нарекува направата со која се мери време? Не се нарекува. Гарант има лабави овде луѓе. Дали знаете како се нарекува направата со која се мери време? Не знам, не ме гибај, не. Дали знаете како се нарекува направата со која се мери време? Не. Вие? Не. Никој не знае? Со што мерите време? Ние со сат. Е, па како се нарекува направата? Часовник. Е, така, браво. Стои, не бегај, доби награда. Со ваш одговори доби награда, значи две гратис влезници за 3D кино Битола. Било кој филм кој сакаш да го погледнеш, ама од 10-ти, овој месец сега, ќе можеш да ги подигнеш картите од билетара со лична карта. Твое име и презиме само ќе ми треба. Филип Кривашија. Фала ти многу, се гледаме на кино, поздрав. Оп, ќе ни изгазат со мотор, добро. Дали знаете како се нарекува направата со која се мери време? Часовник. Да. Останете, чекај, добивте награда. Неќат награда. Одговорија точно, ама неќат награда се. Уште една да ја доделиме. Дали знаете како се нарекува направата со која се мери време? Термометар, термометар, термометар. Термометар, не е термометар. Дали знаете како се нарекува направата со која се мери време? Не. Вие? Не. Со што мерите време вие? На сатот гледам. Така. За ова што застанавте и одговоривте, добитници сте на две гратис влезници за кино Битола. Од 10-ти овој месец ќе може да ги подигнете од билетара со ваше име и презиме. На едно од вас ќе доделиме две гратис влезници, па ќе си погледнете филм. Име и презиме твое? Мартина Настевска. Фала ви многу, се гледаме на кино. Поздрав. Ајде да видиме уште некој што ќе каже, а? Доделивме награди. Дали знаете како се нарекува направата со која мериме? Како? Туристи? Океј, have a nice trip. Туристи. Дали знаете како се нарекува направата со која се мери време? Дали знаеш како се нарекува направата што мери време? Како? Дали знаеш како се нарекува направата што мери време? Не знам појма. Со што мериш време? Со сатот. Е, па на сат? Ете толку. Стои ти да те прашам, дали ти знаеш како се нарекува направата со која што се мери време? Време? Какво време? Време општо, како се нарекува таа направа што го мери времето? Штоперица. Часовник. Честитам, немам награди, повеќе ќе ти даем, ама морам да ти честитам се. Ајде да одјавиме заедно, сакаш? Ајде. Ајде, те молам, ти да одјавиш. Поздрав до сите гледачи. Поздрав до сите гледачи на Мега телевизија, овде се одјавувам од Широк сокак. Чао. Ајде, ајде рака.